Рокот зајавен увид во избирачкиот список за локалните избори кои ќе се одржат на 15 октомври истекува на полноќ. Од Државната изборна комисија информираат дека забелешки по однос на списокот се уште немаат, додека од невладината организација Цивил Центар за слобода веќе ги регистрирале првите нерегуларности по однос на избирачкиот список, за кои велат дека избирачкиот список повторно е со старите проблеми. Од многуте пријави кои се уште пристигнуваат на адреса на Цивил Центарот за слобода, може да се заклучи дека избирачкиот список повторно е со старите проблеми. Фантомски гласачи во супермаркети, избришани постоечки гласачи и адреси, како и оставени фантомски гласачи на адреси на граѓани кои по неколку пати досега пријавиле како во подрачните оделенија, така и во Министерството за внатрешни работи. Од Државната изборна комисија посочуваат дека постапуваат единствено по утврдени забелешки на граѓани политички партии. Оттаму информираат дека до 6 септември. Увид во избирачкиот список во подрачните оделенија и канцелариите на ДИК во земјава извршиле 20.081 граѓанин, а 148.538 граѓани ги провериле своите податоци електронски преку нивната веб страница. Само 7 граѓани до овој датум побарале бришење на податоците од избирачкиот список, 14 побарале да бидат запишани во списокот, а 19 промена на податоците. Сите граѓани кои досега не провериле дали се запишани во избирачкиот список, како и дали се запишани со точните податоци, да проверат веднаш на нашата веб страница. Доколку увидат дека не се запишани или се запишани со неточни податоци, тогаш веднаш ќе повикувам да одат во едно од нашите подрачни оделенија и канцеларии со важечки документ за лична идентификација и да поднесат барање за запишување или промена на податоците. Според роковникот, во рокот 5 дена по завршувањето на јавниот увид, комисијата треба да го достави избирачкиот список до политичките партии, кои па во рокот 5 дена треба да ги достават своите забелешки до Државната изборна комисија. Избирачкиот список до политичките партии, велат од Државната изборна комисија, ќе биде доставен наредната недела. Во наредните 5 дена Државната изборна комисија избирачкиот список треба да го даде на политичките партии за тие да извршат увид во списокот, пошто и тие можат да поднесат барања за промени на податоци во избирачкиот список. Јавниот увид во избирачкиот список почна на 21 август. Во меѓувреме, најголемите политички партии ги објавија кандидатите за градоначалници за локалните избори. Кандидатските листи за градоначалници и советници според роковникот на ДИК треба да бидат поднесени до Обштинските изборни комисии најдоцна до 14 септември. Кампањата за локалните избори започнува на 25 септември и завршува на 13 октомври на полноќ. Локалните избори ќе се спроведат во 80 општини и во градот Скопје во над 3400 избирачки места. За предвремените парламентарни избори спорни беа вкупно 30447 записи за гласачи кои по вкрстените и теренските проверки не може да се пронедат дека постојат.